Не постои пазарна логика и нема реална шанса Арпата и Оризот да се откупуваат по 40 до 45 денари, односно 80 до 90 денари за килограм. Категорични се собствениците на откупно-преработувачките капацитети во регионот. Максимално што може да се договори во овој момент е за најквалитетната сорта Сан Андреа при рандман од 60% да се постигне откупна цена од 26 до 27 денари, а се друго ќе биде по таа цена. Меѓутоа, за да може да се утврдуваат цените, треба да се почека стартот на жетвата, за да се види колкав процент на влага ќе има во арпата и каков рандман ќе се постигне. Тоа е заклучокот од денешната средба на заменик министер за земјоделие Трајан Димковски со откупувачите, при што беше најавено дека наскоро ќе биде потребна нова средба, кога многу сегменти околу реколтата ќе бидат појасни. Во меѓувреме ќе треба да се работи на отворање нови пазари за пласман на суфицитот од ориз. Инаку на средбата може да се слушнат и барања од купната цена да биде барем 30 денари за килограм арпа, но како што сега стојат работите, ќе биде многу тешко производителите, откупувачите и државата да ги приближат своите ставови за да најдат решение кое ќе ги задоволи сите засегнати.